Дојдовте во новата епизода на Јасно и гласно на Радио МОВ, во која денеска разговараме за урбаната мобилност и транспортните проблеми со кои се соочува Скопје. Дискутираме за решенијата преку кои главниот град може да се трансформира во похумана, побезбедна и позелена средина за граѓаните. Со нас во студиото на Радио МОВ се Снежана Домазетовска од иницијативата на Точак, Александар Лазовски од Смартап лабораторија за социјални иновации, кои неодамна организираа еден TEDx настан на слична тема за урбана мобилност, и Никола Наумовски од кабинетот на градоначалникот на град Скопје. Ви благодарам на сите што дојдовте на оваа дискусија. За самиот почеток би сакал да почнам со нешто што се случи неодамна, а тоа е посетата на папата во Скопје, кога голем број на граѓани на градот беа некако презадоволни од тоа како се одвиваше и како изгледаше тоа некако организирано. Луѓето со кои што разговарав имаа позитивни искуства од тоа како се движеле до работа, како завршувале свои лични некакви потреби. Па сега би сакал сите вас да ве прашам за почеток, каде го лоцирате онот проблем? Ова го земам само како една инспирација, дека кога се затвора центарот на градот и кога има малку поголема организација, работиве изгледаат малку по пријатно за сите. Каде го лоцирате проблемот со овој хаос сообраќаен низ Скопје и кои се главните причини за тоа? Би почнал од вас, Снежана. Главниот проблем за метежот е вака математички погледаме проблемот е ограничениот капацитет на просторот. Значи една улица, било која, има ограничена широчина и таа улица може да прими ограничен број на возила. Ограничен број на возила, ограничен број на велосипеди, на пешаци, а тие да се чувствуваат комодно. Сега проблемот настанува со метежот кога преголем број луѓето се во возила, и тоа особено еден човек во возило, и на едно возило му треба многу поголема површина отколку на еден велосипед или тротинет или пешак, и така еден човек со едно возило зафаќа не знам колку метри квадратни, за разлика од еден човек во велосипеди, така тоа ќе се помножи. Можам и конкретни бројки да најдам, не ги знам на памет, и проточноста на улицата е помала, кога системот е базиран на автомобили. И тоа е уствари изворот на метежот, се премногу автомобили и систем кој што е базиран на автомобилот како главен начин на превоз. Со мали тротоари, без велосипедски патеки, тротоари окупирани, тоа е веќе друга тема, верувам ќе разговараме. Александар, ти дојде денеска со твојот електричен тротинет. Какво е твоето искуство кога се движиш низ градот и што е она што најмногу можеби го забележуваш како проблем со кој што се соочуваш при движењето? Прво да се надоврзам на тоа што го кажа Снежана. Се согласувам за проблемот дека дизајнирањето на градовите да на некој начин првенствено одговорат на потребите на оние кои што возат автомобили, не одговара со тоа што го кажа на почетокот, односно градење на градови кои што треба да му служат на граѓаните да бидат похуманизирани, поотворени и поеколошки на некој начин. Тоа со папата што го спомена, можеби таквото искуство кај луѓето се појавува бидејќи имаше слободени зони за движење. Ова сум го приметил, односно сум го забележал и кога се случува Европската недела на мобилност, кога се затвара рекорд и има една феноменална работа, каде што наеднаш луѓето почнува да се шетаат по улица, се заседнуваат, значи има дел со кафулиња, и јас сум ја почувствувал енергијата која што се случува кога ќе се ослободи рекорд на некој начин. За твоето прашање за електричен тротинет, или се надоврзува и со темата за автомобили, значи вообичаено, пример да речеме 60% според една студија што пред малку ја прочитав, од патувањата се до 5 километри, и тие патувања генерално се случуваат со автомобил. Од тие 60% од патувања во Скопје, јас би рекол дека половина од нив нема потреба да ти користиш автомобил, бидејќи нема потреба да носиш нешто, да транспортираш и слично. Тука се јавува електричниот тротинет како супер можност, затоа што можеш многу брзо, флексибилно да навигираш низ градот и да за експресно време, побрзо од велосипед, освен ако не си експертски или спремен за да возиш,
да стигнеш многу побрзо на твојата постапувана локација. За тротинетите во моментот во градот е супер и тоа се гледа по покачениот број на луѓе кои што ги купуваат и ги возат. Што можеби ќе биде во иднина и предизвик на градот за како да го адресира, бидејќи е тема или е работа за која што се уште нема регулатива, нема легислатива, нема начин како да се регулира. Меѓутоа е супер работа. Никола, предпоставувам ги следевте оние реакции на социјалните мрежи во кои што граѓаните беа презадоволни од како изгледаше Скопје тогаш кога се организираше посетата на папата. Како да направиме таква некоја организација на градот да биде правило повеќе, а не толку исклучок кој што се случува само за вакви големи настани? Можно ли е Скопје да се трансформира во град кој што би функционирал, може би секако не може на тој начин, меѓутоа нешто поблиску до тоа отколку што е сега? Се плашам дека не е толку лесно, затоа што тие денови се случуваат еднаш во неколку години. Луѓето имаат разбирање за посебните околности кои што се случуваат, и исто така луѓето беа што ослободени од работа, што ослободени од некакви обврски, имаше бесплатен јавен превоз, паркирање кое што беше или бесплатно или зададено каде и да не може да се менува. Така што мислам дека граѓаните беа повеќе под импресија на веројатно на добрата организација на самиот настан и на благословите што ги добивме од всичкото дело на Црвени чеглички, да целото внимание, целото расположение да висеше од тоа што се случуваше тој ден. Вака така позитивен настан и тоа се префрли врз организацијата на просторните услови. Се плашам дека град како Скопје не може да се надева дека наскоро ќе биде ослободен од возила или дека центарот ќе може да биде ослободен од возила или дека ќе може да има бесплатен превоз за сите, затоа што тоа се проекти кои што одат паралелно со други проекти во однос на сообраќајот, во однос на урбанизмот и така. Ние во моментот имаме институции во центарот на градот, рече се сите државни институции во центарот на градот, сите од нив мора да одат на работа, за градот има врска да обезбеди и јавен превоз, и паркинг, и улици функционални и така натаму, и дека не ги обезбеди, да речеме, овие условите за алтернативен превоз, би било стварно правење хаос дополнителен, ако едното се укине за другото да се надонесе. Нашиот пристап е дека тие ствари да бидат паралелно, едното да се намалува, другото да се зголемува, не треба да бидат во баланс автомобилите и точаците и пешаците, но сепак тоа не значи дека укинувањето, радикално посечење на просторот за едните ќе донесе благодат за останатите. На овој настанот кој што го организира во Стопанска банка со ТЕД, им кажав еден пример, тоа е улицата Лондонска, во која што уште се расправа со МВР, затоа што МВР ни кажува улицата со 4 ленти да направиме 2 ленти автомобилски, 2 ленти велосипедски, но проблемот, ние сакаме покрај тоа да ставиме и простор за паралелно паркирање за станарите во зградите, зашто знаеме дека ако направиме онака што ни вика МВР само за возење на точаци на автомобили без паркирање, тогаш ќе завршиме со возење плюс паркирање на велосипедските патеки и на крај не сме добиле ништо, ниту паркинг, ниту велосипедска патека, ниту пак безбеден коловоз за останаците. Така што мора да работите паралелно и планирано, затоа што ако не ги правиме така ќе имаме контраефект. Снежана, слободно реплицирај, меѓутоа овде би сакал само да ве прашам дека последната критична маса која што ја одржа на Точак беше насловена 7 години револуција без институционална еволуција. Па еве баш во овој момент би кажал како оди тој вашите барања, како ги следат институциите и колку реагираат на нив и дали приметувате дека нешто се менува во Скопје? Прво да реплицирам, па да... Секако. Да одговорам. Се согласувам дека за темелни промени не може да се случат преку ноќ, мора да се промени и регулатива, и правилници, и урбанистички планови, и сообраќајни проекти, па додека се изведе тоа ќе
ќе поминат години, меѓутоа постојат и тактички чекори како овие денови без автомобили кои што можат да предизвикаат некаква промена во јавноста, во свеста, во однесувањето на луѓето и кои што ќе бидат исто така паралелно поддршка и промоција на оние темелни проекти кои што ги прави градот. Многу европски, не само европски и светски градови во Јужна Америка се особено популарни, па и дури во САД постојат такви денови без автомобили, дури си имате некои локални имиња, цикловија ги викаат во Јужна Америка, некаде се одржуваат еднаш неделно. Има градови кај што еднаш неделно, во ден недела, кај што луѓето не се обврзани, најголем дел луѓето одат на работа, се затвораат главните булевари и луѓето трчаат во заточаци. Париз еднаш месечно во викенд ги затвора главните улици за автомобили и тоа е едно од нашите барања, барем еднаш месечно во Скопје да имаме ден на папата, тоест ден на граѓаните на Скопје кога дел од улиците ќе бидат слободни од автомобили, а отворени за луѓето за поинаков начин на користење, затоа што ни недостасува јавен простор. Не е само за транспорт од едно место до друго, туку и место каде што ќе играат, каде што ќе се сретнат и така натака. Окупираниот градот, дали од објекти, дали од паркинзи, и тоа е на некој начин, барем еден ден во неделата, можност луѓето во јавен простор да излезат со децата, да се сретнат со комшиите, да поинако да се доживеат градот. И мислам дека тоа треба волја од градот, од полицијата, од други субјекти. Тука би продолжил со ова претходно прашање. Рековте нема институционална еволуција, односно барате институционална еволуција, поинакво размислување од институциите. Дали гледате дека нешто се менува? Градските власти, државните власти, локалните на самите скопски општини, како се развива институционалната свет во тој поглед за велосипедизам, за алтернативен транспорт и слично? Уште малку да се надополнам на претходното, за денот на автомобили направивме многу кратко видео и е еден од најуспешните постови што сме ги имале. Не знам, стотици илјади, над 100.000 прегледи, не се сеќам сега на бројката. Стварно имаше поддршка и воодушевање од луѓето за тоа што се случи тој ден. И секогаш кога има таков некој ден, дали е тоа, не знам, некој концерт во центар или па дури и протести кога се затвораат улиците, луѓето позитивно реагираат на тоа намалување на бучава, издувни гасови, тишина, се слушаат птиците кои што постојат, ама не ги слушаме. И така, малку поинако да живеат градот. Сега во однос на институциите, да. Иако е фокусот е на град Скопје, најчесто, затоа што тие имаат и најголема одговорност, особено за главните сообраќајници во градот. Сепак, ние забележуваме најголем напредок кај град Скопје во споредба со другите институции во однос на работите за кои што се залагаме. Тоа може би се должи на најчестата комуникација која што имаме со нив за разлика од другите институции. Меѓутоа и не пројавиле толкав интерес, веројатно може би ние не сме притискале доволно. Општините, МВР има голема одговорност во проблемот, потоа на едно повисоко ниво и регулатива, пратеници, луѓе кои што се одговорни за тие работи, Републички совет за безбедност во сообраќајот, Министерство за образование со програмите. Во сите тие области имаме некакви иницијативи поднесено кои што така најште на првично одобрување, меѓутоа потоа не се случува ништо на темата. Александар, еве би продолжил со тебе. Гледаш ли ти промена еве во мајндсетот на луѓето кои што се на раководните места и во институциите, и на државно, и на локално, и на овие општински нивоа, посебно со фокусирани на Скопје? Се менуваат ли работите? И колку е тоа брзо и доволно за да се задоволат потребите на граѓаните? Сега јас ќе зборувам во улога на граѓаните. Така. Оно што јас го забележувам е добри велосипедски патеки во Скопје, кои што да ги немаше, јас не би можел да го возам превозното средство што го возам. Така, тоа е прва работа, тоа е еден огромен и капитален проект кој што градот заедно сработка со општините, претпоставам дека и можеби МВР и одредени други институции се вклучени, веќе полуго време го работат и е за почит.
А второ, она што го забележувам е желбата да градот со неговите представници се вклучи во отворени дискусии, дебати и слично. Значи тоа го имавме на нашиот настан, го имаме и денеска со Никса кој што е овде присутен. И верувам дека е супер и е навистина за почит и за пример. Дали има простор да се работи повеќе? Секогаш се разбира. Она кое што јас би сакал да го видам е малку поотворена комуникација во однос на визијата која што градот ја има за транспортот за не за краток рок од 3 до 4 години сега, туку веќе зборуваме 7 до 10 години. Ние сме мал град кој што некако постојано ги следи странските примери и тоа во голема мера е убава практика, меѓутоа јас би сакал малку повеќе да институциите водат. Ако гледаме дека светски тренд се електрични возила, зашто се уште се обидуваме да се приспособуваме на нешто кое што најверојатно за 10 години од сега веќе ќе биде поприлично излитено. Така да моја желба би било институциите да се насочат и да градат за она што за 10 години би било, наместо за реалните потреби во моментот. И можеби гласачите тоа не би им се допаѓало толку многу. Да се следат трендовите на некој начин. И за крај, сметам дека во сите тие активности има предизвици, како што е, нели, ако има 20 институции во центар, како да го слободиме тој дел, меѓутоа постојат и многу мали чекори кои што би можеле да помогнат. Флексибилно работно време, споделување на возила на ниво на организација, на ниво на министерство, пример Министерството за правда е на сред рекорд. Да речеме дека таму има 100 службеници, моја претпоставка би било дека 50 или 60 од нив доаѓаат во автомобил сами. Тоа е огромен метеж кој што потенцијално го креираат во најклучниот дел од денот, тоа е 7,5 до 8 часа. Така да ете, тоа се некои мали работи кои што институциите може да ги направат, меѓутоа е потребна желба и волја и да се покажат пред граѓаните кои што во иднина ќе ги гласаат. Јас мислам дури дека ниска ти е цифрата за сега службеници кои доаѓаат со своји возила. Никола, каде е визијата, еве, кога веќе ја спомена Александар во врска со јавниот превоз? Овде зборувам за автобусите, јас сум корисник на градски автобуси, сега кога доаѓа летово, јас знам дека ќе станува се понеиздржливо возењето со градскиот автобус, бидејќи огромен дел од нив немаат ни климатизери, се прават гужви и слично. Како да се извадат луѓето од автомобилите и да се префрлат на велосипеди, но најмногу нели ќе влезат во јавниот превоз кога јавниот превоз со ваков квалитет? Повторно треба да одат работите полека, така е подобро. Затоа што да замислиме сценарио во кој што ние ќе ги пресечеме опциите на патниците со автомобили, се едно дали ќе ги затвориме тротоарите или паркинзите, или ќе им зголемиме цената на горивото, или демотивирачки ствари, ако им направиме она листа на демотивирачки работи кои што можат да се направат, сепак тоа не значи дека ќе ги лишиш од користењето на автомобилот, затоа што автомобилот малку доаѓа како акцизна роба. Луѓето се врзуваат во него, си ја сакаат комоцијата, сакаат да се ослободат од гасови на сабавички или да си пушнат цигарче во кола, да си слушнат вести. Значи, не мора секогаш да претпоставиме дека тоа што е попаметно и побрзо ќе им годи повеќе на овие. Али од друга страна треба да се прави тоа полека, затоа што веќе имавме тие дебати во град Скопје, да претпоставиме дека ќе го направивме она истото што владата го направи пред 9 години кога донираше со наши граѓански пари 300 автобуси во ЈСП. Тоа е исклучително погрешен потек по својата природа. Не што беше лош изборот на автобусите и што имаше ретро дизајн или што има лоши соборувања и така натаму. Но проблемот е што сите тие автобуси истовремено ќе се расипат. Ако им се затвори фабриката, како што се затвори, нема сервис, нема резервни делови и така натаму. Значи, паметен град купува известен број автобуси секоја година и постепено ја минува флотата на возила. За да, кога при тоа купува и различни автобуси, затоа што никој не се клади на цело време на истата боја и на истиот коњ. Тука се треба да зашам со автобусите, во однос на која е иднината на јавниот превоз, секако е во нови можности, а ние се надеваме дека до крајот на нашиот мандат
ќе можеме да понудиме барем еден нов вид најавен превоз, а тоа е изнемување на точаци како дел од сервисите кои што ги нуди ДСП. Тоа е неуспешен проект кој што проба да го направи Паркинзи пред неколку години, но сега технологијата и начинот на кој што се менаџираат тие проекти во странство ни даваат начини како можеме тоа да го направиме во Скопје. И втората работа на која што се надеваме е дека или трамвајот или Bus Rapid System, кој што е да не речам трамвај на тркала, е нешто што може да се заврши до крајот на мандатот или да почне барем да се гради. Особено ова Bus Rapid System е решение кое што наликува на трамвајот, а од друга страна бара многу помалку пари и рокови за изведба. Така што како тоа би изгледало, само неколку детали? Тоа се долги автобуси со 3 делови, значи не се како хармониките на ВСП, туку уште еден дел, за да собираат повеќе патници, отприлика 200 и нешто патници собираат, возат по собствени рути, каде што не може да влезе никој по... Не можат автомобили, фактички. Не можат, или евентуално може да влезе таксист, ако е тоа дозволено. И возат многу побрзо заради тоа, не чекаат сообраќај, проречени им се станиците за да може побрзо да се движат и фактички тоа го прави јавниот превоз многу попријатен. Прво имате многу повише простор за автобусите, имате многу побрзо влагање и излагање, одnosno празнење и полнење на возилата и што е најважно, самото време на патување се скратува драстично. Така што тоа е нешто повторно што ќе им го дадете како да ги залажете луѓето во автомобилите, но да не бидеме сигурни дека и оваа опција ќе ги натера да... Да, токму тоа и сакав да прашам дека ако веќе не може да им се наруши комодитетот на луѓето кои што користат автомобили, може да се направи малку по преферибилен овој автобуски сообраќај, така што ако се воведе таква некоја лента која што би била приоритетна и ако побрзо стигаш на работа или каде и да одиш на тој начин, верувам дека многу луѓе би го замениле, иако се нормални убави условите во самите автобуси. Снежана, што правиме со казните и свеста кај граѓаните? Вие од иницијативата на Точак често барате поголема посветеност на полицијата во регулирање на сообраќајот, во регулирање на овие зафатени велосипедски патеки, тротоари, узурпирани површини. Што е тука проблемот? Значи, дали немаме, сигурно дека имаме доволно полиција, меѓутоа што е проблемот? Дали едноставно не се замараат институциите со тоа кој е паркиран на велосипедска патека, кој е паркиран на тротоар? Искрено не знам што е причината. Во ситуација кога сме комуницирале проблемов со МВР, да, ќе пратиме луѓе, да, кажете ни кои се најпроблематични локации и ги кажуваме. Не знам што е проблемот, дали е недостаток на луѓе или е недоволно голем проблем за нив, не знам. Не, искрено не знам. И затоа оној кој што е повеќе засегнат, а тоа е градот Скопје и општините, треба да најдат начин тие да го решат проблемот, доколку МВР до сега не нашла начин да го реши. Нашите апели кон МВР се не само за паркирањето, затоа што со паркирањето се спречува правото на движење буквално на луѓето кои што се движат пешки и со велосипед им се загрозува животот, безбедноста и така натака. Исто така се и во однос на казнувањето за Да, и кражбите, се дел од приказната со МВР, кражбите на велосипеди, но и брзото возење. Најмногу брзото возење, затоа што најголем дел од луѓето што загинуваат во сообраќај се во урбана средина и се со брзини поголеми од 50 км/ч. Значи, тоа е нешто што најмногу треба да го казнува сообраќајната полиција. Никола, овдека повторно би се вратил, па би пришол на тебе, Александар. Најавивте, инспекторатот на град Скопје најави дека ќе почне да казнува вакви узурпации на јавен простор или блокирани велосипедски патеки. Меѓутоа, прашањето е зошто пак сега? Значи, ако тоа го имале како опција и претходно, зошто сега?
не е баш дека го имале претходно и не сум сигурен дека јавноста ја разбра таа вест онака како што треба, бидејќи и сега не смеат да казнуваат за некои од случајата кои што сега ги спомнуваме. Значи не се однесува тоа на велосипедски патеки, туку се однесува на зелени површини и на плоштади, кои што се издвоени како надлежност на градот и кои што има обврска да ги одржува. Така што така се одвоени. Тоа што нашите инспектори го прават не е сообраќајна казна, туку е прекршачна казна пријава за, да речеме, оштетување на јавен ред. Така што не се однесува на ослободување на велосипедски патеки на тротоари и така натаму, туку ако видите некако... Тука уште треба МВР да си... Да, едноставно ние успеавме и ова и пак ова што се однесува на тревници на плоштади, ние најдовме начин, користејќи и сегашните закони, консултирајќи правници, како да напишеме казна која што ќе може да помине на суд и при тоа казната да биде пропратена со процедура, фотографирање, запишување на регистрација, комуницирање на регистрацијата со МВР за тоа кој е собственик на колата и така натаму. Така што направивме систем цел кој што ќе ни дозволи мал дел од тие безобразници кои што ни ги узурпираат парковите и плоштадите да ги казниме, ама не, тоа нема да значи за сите. И баш ме се изнервирав кога прочитав во јавност дека началникот Шлегов се предумисли, не се предумисли. Така. Да, еве убаво што го објасни. Тие прекршувања успеавме да најдеме начин. Ова претпоставувам дека би играл улога во делот на узурпација на оној кеј кај кафичите на реката Вардар, кој што често сте под критика на јавноста, бидејќи тоа се смета како некаква територија на некои моćници кои што прават што сакаат. Па дали е веќе се среди тој лом таму? Таму проблемот не е со казните, туку со физичкото ограничување на просторот. Ние сега ставивме нови правила таму, во кои што дотурот на роба ќе може да се врши само до 8 часот, во кои што само Телеком зградата ќе може да проаѓа и да излагаат надвор, а останатите нема да смеат. Тоа не значи дека нема да има злоупотреби се уште и ние во Скопје баш се снаудили кога треба да се скрши некој ступче да се најде начин како да се пројде, али во принцип тој проблем е решен и без заканата за казна. Затоа ја цело време викам дека мојот омилен начин на борење за пешаците и велосипедистите е неговото величество ступчето, затоа што ступчето не дозволува да се скрши законот, наместо да ги отвориме тротоарите без ступчиња, да се паркира кој како сака, па полицаец да се надеваме дека ќе дојде па ќе му пише казна, па ќе се појави на суд и ќе ја плати и за следниот пат ќе има преглед да не паркира. И се дека тој начин е најубаво да се превенира, а не да се казва. Останува уште 5 минути до крајот на дискусијата, па би направил еден круг на кратки прашања за самиот крај. Од каде треба најприоритетно да се почне кон трансформација на градот, кон нешто што граѓаните го посакуваат? Претпоставувам дека сега го посакува град во кој што од точка А до точка Б би стигнал најбрзо, најквалитетно, најубаво. Така што еве по една многу тешко прашање. Она што мене ми се допаѓа е велосипедските патеки и користењето на велосипед и сметам дека град Скопје како град кој што е изложен на предизвикот со справување со аерозагадување треба да се посвети на промовирање баш на велосипедска култура и да станеме велосипедски град и мислам дека на точка ќе се согласат дека полека некако се движиме во таа насока. Она на кој што треба да мислиме е кај ќе биде град Скопје за 10 години од сега, колку жители ќе имаме во Скопје и дали тие автобуси кои што ќе се набават, дали тој потенцијален трамвај систем кој што го спомна Никола ќе биде доволен, како ќе биде поврзан и како ќе функционира. Надвор од тоа, јас, оној дел што го работиме со мојата организација, специфично би се фокусирал и на свеста и креањето на вредностите кај најмалите. Значи, ако има предавања за сообраќајна култура со полицајци, зашто нема предавања за велосипедска култура со, не знам, луѓе од наточак и така натаму и така натаму. Значи да се почне со новата генерација и ова со МВР, мислам дека треба сериозно да се среди, бидејќи како граѓани неколку пати сум пријавил. Примерно последна случка беше јас живеам во близина тука до Радио МОВ, на главната улица, недела, луѓе собрани во соседната кафана, 4 коли паркирани пред мојата куќа, јас не можам да пристапам да влезам дома,
Звонам во недела во ова што е нели за пајак служба, нема никој да ти се јави. Немам Нема, начин не да го работат. репортирам и им пратив слики преку Facebook, ми рекол ке ова не е доволно и што да правам јас со таа информација. Така да потребен е некој системски пристап во решавање на овие проблеми и се надевам дека ете градот ќе продолжи да биде отворен како и до сега и ќе работи на тоа поле. Снежана, вие од наточак можеби најмногу придонесовте баш за подигање на оваа свест за велосипедската култура, но каде треба најмногу да биде фокусот ставен од страна на надлежните институции во следниот период за полека работите да почнат да се придвижуваат побрзо кон тоа што го посакувате? Свеста да, меѓутоа најважно е свеста кај институциите да се смени, затоа што без реални промени во просторот и во начинот на функционирање, промената ќе биде многу мала. Да, мала група на луѓе ќе бидат свесни и некоја порака ќе ги допре и ќе направат промена, ќе бидат упорни и така натаму. Меѓутоа кај поголем број луѓе да се постигне некаква промена во однесувањето, мора институциите тука со разни инфраструктурни, промотивни, казнени, секакви мерки да си ја сработат својата работа. Сега како да се постигне промената беше прашањето? Од кај да се почне? Од кај да се почне? Многу работи треба да се направат. Да. Многу работи треба да се направат. Ги наброивме некои од главните барања во текстот за последната критична маса од промени во образовни програми кај што треба да се учи сообраќајно образование, меѓутоа и практично возење велосипед, враќање на велосипедските полигони во училиштата, до промена на, не знам, закон за безбедност, донесување правилник за велосипедска инфраструктура кој што ни е уште донесен, донесување на планот за велосипедски сообраќај на град Скопје кој што е изработен веројатно наскоро ќе се донесе. Меѓутоа вака најглавно е како од една страна како архитект, од друга страна како активист, да речам, една-две ќе се фокусира мерки. Една е ГУПот на град Скопје, кој што е најважен плански документ, кој што се носи на 10 години, следниот треба да се донесе 2022 година. И ќе ви кажам што стои во претходниот ГУП. Во претходниот ГУП стои дека степенот на моторизација во град Скопје расте, бројот на возила по глава на жител се зголема, бројот на жители се зголема, значи треба да ги зголеми улиците за коли. И тоа е визијата што тој ГУП ја нуди. Сега новиот ГУП треба да понуди поинаква визија, затоа што она што ќе се зацрта како визија и насоки таму, подоцна го преземаат сите детални планови, подоцна го преземаат сите сообраќајни проекти, промените ќе се видат дури после 10 години. Меѓутоа во главниот документ мора да има поинаква визија, значи тоа е најстратешки гледано за градот и најтактички гледано, најмеки мерки кои што може да се преземат се овие промотивни настани кои што ги зборувавме на почетокот. Денови без автомобили или како да ги наречеме, недела на мобилност. Заедничко возење за кола еден ден или нешто така. Да. Измеѓу се сите овие, измеѓу едната и другата крајност, инфраструктурните чекори кои што одат еден по еден, улица по улица. Никола, на самиот крај еве како ќе изгледа тој генерален урбанистички план за 3 години, барем според визијата која што во моментов ја имате, и за самиот крај едно прашање, дека предпоставувам те свесни дека граѓаните инсистираат на работи да се направат веднаш и сега, и предпоставувам дека тука сега се соочувате со некаков судир, дека очекувањата и тоа што може да се испорача не се баш исти помеѓу себе, но постои ли еве можност малку побрзо сето тоа да се изведува, сите ваши визии, сите ваши работи кои што сте ги ветиле како администрација? Има ли проблем еве во начинот на кој што можеби некои работи кои што вие сакате да ги направите се реализираат на терен? Како дека има ништо што сте замислили, особено во државна управа, нема да води така нешто како што се планирало. Ја бидејќи ја пишував програмата на градоначалникот за изборите, често си ја имам на бюрото и се гледам што не заостанува, што оди, што не оди. Особено во овие ствари, ја мислам дека не се каеме да ни едно од ветувањата кои што сме ги дали, за тоа да се оствари или не. Може би некои од нив не се остварили за 4 години, но барем во тие 4 години може да се покаже дека се тргнало по тој пат.
И сега, една од стварите, и не е напишано воопшто во програмата, е глупот. Глупот доаѓа како врска на следниот градоначалник, да го и следниот совет да го усвои. Ама вие ќе треба цел да го почне. И сега, кога ќе го почнеме, веќе го почнавме со подготовките, формирањето на тимот и така натаму, а вредностите кои што ќе се стават во преамбулата на ГУПот ќе бидат такви во кои што Скопје ќе го водат во правец спротивен од досегашната автоцентричност, кон целење кон намалување на бројот на возила, стеснувањето на улиците можеби не е прашање кое што се регулира со ГУПот, но ние ќе почнавме да го правиме тоа. На наша иницијатива Министерството за транспорт дозволи минимумот од 3,25 на 2,75 да го ставиме на сообраќајните ленти што не дозволува на одредени улици, што ни дозволува да ги стесниме, да ги успориме, па и да им направиме патеки за пешаците и на велосипедистите. Али во секој случај, можеби и подобро е работите да се прават со ред, отколку, како се вика тоа, ударнички, затоа што понекогаш, да не ја спомнам, лондонското, понекогаш ќе направите белја, иако сте имале најдобри намери, и можете да го вратите процесот со години или со декади наназад, ако не ги работите плански. Така што, оние ствари кои што ги вика, што ги пишува програмата, мислам дека се изводливи, особено на прашањето на сообраќајето на урбанизмот, а оние кои што не се, ќе останат за вториот мандат, ако ќе добијат. Ви благодарам на сите за гостувањето во оваа емисија Јасно и гласно, а на вас, почитувани гледачи, ви благодарам што не следевте. Пријатно.